Имаме више, готово, нема назад. Да. Све ќе влезе. Да. Трет returning guest во байкерот и кросфитерот, нашиот драг пријател Кристијан Крстевски. Браво, Кристи. Браво, Жарко Батичу, што би рекол Лука. Здраво, Томе. Денес Работка. ќе откриеш ли што ни епизодава или јас да откривам? Епизодава е, вие двајца сте веќе навлезени. Тој ми текна што ќе кажа. Ајде. Ова е Кристи, чувениото што му го купив, ако ти текне во епизоди го имаме зборено за тоа сега. Ако не, да. Со Cold Plunge-от. Да. Епизодава, може по тамнейлот више ќе препознаете дека е тоа. Е посветена на ладни тушеви, Wim Hof методот и по најново модерно светов, нели што е Cold Plunge, односно да си влезеш у ладна вода. Ајде да го преведеме сега. Што е Cold Cold plunge. Plunge? Ладно брцање. Брцање у ладна вода. Брцање у ладна и седење. Брцање и седење Мекнење. у ладна вода. Океј. Е сега, Епизодава е за тоа. да. Специјално во месец февруари започнуваме со 3 дизајни на мајци. Каде тука на екран ќе ги видите. Не изгледам како глуп, кај се не знам поим, немам појма. Дизајнот ќе оди напред на маичката, нашето лого ќе оди под вратот. За нарачки пуштете ми мене DM на мојот приватен профил batic.zarko на Инстаграм. Од понеделник до четврток примаме нарачки. Од четврток до недела маиците ќе се штампаат. За понеделник да бидат спремни, подигањето се случува во просториите на CrossFit Скопје во Кисела вода под Get Cafe. И со маичка добивате и тренинг гратис кај нас во клуб. Значи, дојдете си спремни Дојдете си спремни. за тренинг. Да, шорцеви, мајца и чисти патики најважно. Подигање на мајца, примопредаја на лице место, се пресоблакате, правите тренинг, ако ви се свиѓа, продолжувате, ако не сте живи и здрави. Кристи, за роден ден, си доби Cold Plunge, го имаме зборено неколку епизоди кои гледал знае. Кога беше тоа? 13 октомври е Октомври. добиен поклон, иначе роден ден беше Искористен. на полник. Да, ма искористен е прв пат Една недела. една после, недела да. покасно. Пошто беше грациозно отварањето, така све да биде. Чи од октомври го тераш ти Да. ова, Значи, а ти си со ладни тушеви од нова година. без ни една грешка, можам да се пофалам јавно. Е, па за тоа е епизодава. Ти ме прекинал во воведот, ја тоа не, сакав да кажам. Не, епизодава ми е за Cold Plunge-от, зашто имам јас и ти жив пример што си имаме тестирано на него, Каде да ти каже. тоа, да. Не од Глувче. научни истражувања, него имаме живо глувче. Така, сведоштво е денес. Сведоштво, браво. А Сведоштво е од неколку месечно искуство. Ти си нов. 100 плюс дена. Ти да, старо нов. си Ама руки. жаре Мала повратник, беба. не дека он е нов. Руки е. Мала беба. Руки. Гуштер. Јас сум тушеви, ти си тушеви. Ама ни јас ни Не ти во не сме моментов. планч. Ја Јас не сум сум во тушеви, ти моментов. не си тушеви. Ти си, ја у моментов сум ништо од ова. Ти планч не си бил никад, Планч редовно немам праено. а си направил... Имам праено планџови, Еднаш ми често, прати ама не ми клип биле, од- да. Не ми биле дел од секојдневието како утринска рутина. Тоа не ми биле. Пред мијење лица изави. Тушеви ми биле, Кога најав ја за тушевите, многу луѓе ме прашуваа како го правиш ова, како бе, Викам, ќе снимиме една епизода, јеби га, Ето така. ќе дознаете како. ајде како. Е, сега, кога, зашто си ти имаш правено, јас ги правам, он прави бетер. Пак си кажеме сите приказна како сме се упознале со приказната со Да. туше, гостинот има предност. Може. Ајде. Кај дозна, како дозна, кога проба, како проба. Не можам точно да се сетам Кога кога ти беше. знам многу долго. Многу дека, долго, 7 да. години се памтам. Сега баш на Ана и сега седев од другата страна малце да дали се 7 или 8 не сме сигурни. 6 од 7 не се сигурен. Сигурно не се помалце, 6 се фикс и сега го најдов мейлот на 26.2.2020 им праќам, има организација Wim Hof Србија. Не знам дали сум ти зборал за ова. ми имаш. И све е пријавени готово, јас и другар еден Франц договори одиме заедно, пошто јас нон-стоп го тупам нова од како почнав прв пат. Пред
не знам, пресреќен бев. Не ни знаев некојаш дека толку добро можеме биде со тушевиве. Нели сме го зборели у сала секој ден. И многу уживам, многу ми беше убаво цело време. И за кој да зборам, сега не се знаеме ти толку многу, ама тајма те фаќам и мора да почнеш да правиш. Ама зашо не забе, мора да пробаш, викам, не знаеш колку е добро, човече, премногу убаво. Абе, чекај, бегај, ладно ми е, нема шанси. И полека така си наоѓаш жртви. И му кажувам на другаров, му викам, слушај, викам, вака и вака, викам, ова правам. А он никако, спорт, да ме нема шанси, тренинг, теорија, не постои такво нешто. Не сака, не го интересирам, ова го за голица. И шо брат ми вика, Рица ме викам, како вика си влагаш, вика така, Рицки си се бањаш и вака не ти тресе? Абе какво тресење, му викам, ке ти помине тоа. Него слушај се, му викам. Србиве организираат Вим Хоф го патувам, апликација феноменална. За тоа знаете вие, за слушате ли ве? Значи те води буквално од почеток до крај. Викам, идеме у Србија, викам, у Када, влагаме у буриње со мраз, те водат 3 дена, доаѓаат од Холандија, пошто нели имаат низ цел свет Вим Хоф. Да, Тренери, да. Овие се холандјани што прават у Србија, се пријавуваме, ни потврдуваат супер све, се дешава корона. Ах, таа корона више на подкастот. Да, се дешава корона и ништо, така да предходно сигурно уште за 3 сум сигурен, така да околу 7 години. Како се упозна прв пат? Не му познавање, апликацијава ми се појавува. Знаеше за Вим Хоф? За Вим Хоф ништо. Ми се појавува на Инстаграм. Гледам дека тоа е добро. Предходно никогаш со никога не сум разговарал за бањање у ладна вода. Тоа е многу рано, ти Многу рано е, да. Предходно знаев Јаков како беше овој што се бањува на матка секоја година? Јаков Дренковски беше? Треснеме, нема врска. Он знам дека влага секоја година тоа, ама никад не сум сватил, јас не сум дознал зашо е добро тоа што ти прави. Како секоја година, еднаш годишно? Не, он си влага еднаш годишно, за некој датум беше нешто као добро, монументално не е повод има он и сум го чул на телевизија дека го прави истото, ама не сум знаел дека тоа е добро и дека треба да се прави секој ден. И ми се појави на Инстаграм, видов апликацијата е префеноменална, значи таква е препријатна, преубава, преудобна, те води. Мрзне е така. Да, и се тоа е со тушевите и викам чекај мора да има уште нешто друго. У тоа време беше фри, бесплатно, скроз беше све. Па се запознав со дишењето, леле викам човеку, па почев да им пишувам мејлови, тоаш враќа уште. Сега нема врска на секој го тагнувам, не постоиш више, ме разбираш, толку е. Тоа се допишувавме, да, многу. Ама сега кај ќе ти врати? Абе шо ти цел свет? Да, гигант. Се мрднало. И одма почнав, нема тоа од утре, од заутре, од понеделник, од вторник, одма почнав. Нормално. Нормално сите. Ти не си здрав, ти не си нормален. Мајка ми нека е жива и здрава до ден денеска. Ја малтретирам после секој влагање у бури, плараќам слики и клипови. Ќе ти пукне срцето, што не пукна, викаме, ајде, што не пукне. Какво пукање, викам, нема шанси. Лубајни. И си почав со тушевите, си терав со дишењето, исто така, предобро комбо е тоа. И многу време помина, у Охрид идеме со моторџије, си возиме. Прв пат. Таму многу поладна водата од нашава. Не знаев, дор не проба. А на тушот? На тушот. Не, поладна многу. Ја. Многу жареше, вика, тука, како ми рече пред некој ден? Не, има разлика. Сабајле ти рекол, у сала е поладна. Сабајле, да. У сала е поладна вода. Ја имам две купатила, едно е секад се приметува, се знае. У Охрид прв пат, тоа ми беше така меѓу првите 2-3 години. Викам, човече, ова не е реално. Од тоа дека ги правам нозете, дури ја кренам горе, више стапалата ме болат. И викам, ова, колку е добро, викам, замисля, влезеш цел вака, викам и да поседиш и од така си треперев, си копнев. И овој ме малтретираш за рендон, леле не знаеш каков поклон, викам, шо може, викам. И па уште си му најавил? Го отвори поклонот. Теорија немаше. И дури викаше малку седни понака. Дури викаше нема шанси, не можам да издржам, морам да ти кажам. Нема, викам да си ми кажал. Он не го отвора поклонот 2 недели не го отвора. Значи, не 2 недели, ама колку... Чекај, стигната него ни отвара. Абе однесен во кафана, предаден све. Даден на роден денот, предаден. Ја чекам утре дента да се јави. А зашто не го отвараш? Зашто јас имам ритуали у анбоксинг. Нема Значи си ги отварам така. Ја. Чудно. Нема да отварање одма. Добро. А се полека на нанес уживање. И овој секој ден го отвори, не го отворив, остајме му, викам, има време. Тој го остави задње. И не ни знаеше.
Ама за роден ден ти ја даден, зашто да не го отвориш кога е за роден ден? Многу гости, многу поклони. Тој си Си го отворил остави за на крај. дели, тој последен. Отвори, не, последен твојот. Да, викам сега нема ми е мерак да... Вау! Не може да го споделиме тука. Утре Разбираш? дента стануваме од спиење и Ана ме вика ќе ги отвараме. Ја лом направен, викам не, викам. Сега одиме, имаме агенда. Не. Добро, вика од сите, вика, кој би го отворил? И јас си бирам така скроз друг. Тој фиксно ми е тргна дека последен ќе го отворам. Пошто знаеш колку време ми го најавуваше? Вика, немаше. За мене ме копа. Абе шанси немаше човече. И кога го отвори? Абе што го отвори побудалување на цела фамилија Петков Батич, пишување, сторење, тагнување, благодарност до ден денеска и да не заборавиме на Димитар Атанасовски исто му се секое утро се будам со него. Пошто он ме ослободува за да го добиеме тоа. Ствари поклонот е Диме нарачан преку Драгана Физио што е. Аха, да, имаше малце логистика така. за да дојде уопште. Да. А и ти знаеш. Он знаеш Зборен што- си бе човек, зборен си на епизода. Не знам за тоа. И ствари, викам на Драгана, дај вакво предобра идеја за Кристи, едини човек што знам дека ќе го користи, викам. Ќе го користи 100%. Човек, чекај за Диме, сега го нарачувавме ово, она, да му кажеш на Диме, да го земеш ти неговиот, дај му ти пари, па јас ќе му нарачам, а да стигне за и Диме нормално без никаков проблем. Да јас да учествувам у поклонот. Чекај бе, викам сега од друга страна е поклонот фамилиарен, викам, па вика како. И уствари цела логистика имаше, ја тоа ми беше Да. кејф да го отвори. И сега ќе стигнеме после до гладните до Cold Plunge-овите. Да. Па не, за Поклонот е некој што тоа, сега прв пат слуша, да објасниме дека поклонот е уствари кадичка, Буренце. Буренце, Буренце. гумено, какво е, ти го знаеш, ти го имаш. дување. Да, не се дува. Се дува само горниот дел за да не прелее водата. Да, Се да. прави Како како... прстено човек. Да, горе. така. И се дува тоа другото делче што се става од озгора, да ја држи водата, да не замрзне. Аха. А јас намерно не ја подпирам на водата, го ставам горе, За да за да замрзне. замрзне. И, или го отварам цело скроз некогаш. Си стои така? Ме мрда, фиксно е ништо. Значи да не го урочиме. Не, кој ќе отвориш капак од водата си ја оставаш така. Си стои се. Си стои. И филтерче нешто ово на циркулира И нешто има прави? доле чепче, Доле. мангупско, си Тоа го ако сакаш отвориш да ја шишмичка, истечеш. си ја ставиш нова, да. Да. Да, си отвараш се истече. Од Да, возбуда не треба да се... да не треба да Да, бе, вакво. да. Трапезно е така направено, има шипки од страните се стават, да се фиксира. Абе, кунија базени нешто се у мини верзија. многу е профи. Многу е добро. Значи многу добро. Тоа е поклонот, значи. Да. Кадичка што служи намена само за тоа. Само за тоа. Ти како се упозна со Вим Хоф, со Туше Кова? Не, јас сум уште од атлетски Оу, да. уште од атлетски времења. Пред Вим ние- Хоф сте ви. Како Вим Хоф? Вим Хоф за мене е дишењето. Вим Хоф за мене нема врска со ладно. Нема врска. Не, ние у атлетика знаеме дека ладно сега тука има малце дискутабилно е дали после тренинг, колку после тренинг, не знам што. Ама атлетичари гледаш, читаш видеа, се сакаш да пробаш и нели хардкор, јако, никој не влага, ние ќе влеземе и сега трчаш по планини, трчаш негде, знаеш. Имаше период кога секој викенд, long run, што треба да правиш long run, ние биравме да е trail run. Пак, пред да постои trail running, Како пред да популарно. постои планинско трчање, ова е се пред тие времења. Ние чисто од досада, секој ден на кеј, и сега у сабота треба 20 и нешто километра да правиш, ајде идеме на планина. На планина, рекичка. И ај после тренинг ќе се брцнеме. Браво. Така почна. Така почна, а зошто да се брцнеме? Затоа што сме виделе на YouTube дека Ама виделе, гледаш? Мепке Флезги тренираат у Аризона горе, не знам, Плюс 200. на алтитуд и прават темпо или лонг ран и у Монтки, у Купачи, значи горе јак на најдебелата, оти они се горе, знаеш, на алтитуд, 2 и нешто. Они горе, ја Аризона ми се во пустината. Не, не е пустината, горе. Има и планини или може гутнав. Не, има во Аризона државата, има алтитуд. Колорадо е Аризона. Колорадо е Колорадо. Болдер, Колорадо. Арнолд. Колорадо е Колорадо. Болдер, Колорадо. Селце во Колорадо. Аризона е пустина за тоа. На
Ама не би и Тусон, Аризона. Нема вез. На планина се, на ладно, на висински припреми. Така. Трчач завршува тренинг, монтки, облакање, све дебели јакни и купачи голи нозе. И такви монтки бараат рекичка и седнуваат у рекичка. Има и нозете само ги стават. Нозе, цели нозе и седиш така 10, 15, 20 минути, дури не утрпнат скроз, не осеќаш Колку нозе. минути седите? 10-15 минути. Ма ти зборам, ќе ти кажам после. Ау. Да, у флоу, Преубаво, брат. у течечка река. Тоа 3 минути не постои више. Ама пази, ова го правиш после 3 сата трчање по планини. Ти е убаво. Ти си едва и одиш веќе и тука ние го викавме прва помош, завршува тренингот, чоколадо, кока-кола, вода, нешто да вратиш шекерот. Ти многу се комплицирани тие тркачки тренинзи по планини. Сега има ранче со резервоарче, со джепчиња, со гелчиња. Човек, голи сме иделе. Да. Шортс и гол, и 3 сата, ни вода, ни гел, ни чоколадо, ништо. Индијанци прави. Бела сол на мене на шорцот и толку, и чекаш колата. Јас ги мапирав тие на Google, се паркираме негде, ја трчаме планината и се надеваме дека после 3-4 сата ќе завршиме па на колата. И у колата у багаж те чека прва помош. Прва помош, чоколада, вода, кока-кола, се што треба одма, се тресеш вака. Попаднушта. Прва помош тука, све, Ние со 50 станици ги јаките умрат. и бум, у река, у Вевчани. Вевчани реката, ја имав еден Касио, што мереше температура, вадење Касиото, саатот, у реката. Бап, 7. И така ти кажав дека 7 во река е пострашно Зашо мрда? од 2 степена у када. Да, кадато една Затоа што влагаш, не мрда. иницијалното е гадно, така? И после И муабетот беше Многу убаво. 10-15 минути, дури не утрпне све, значи црвено, не може туш како туш не си Ова мало. ми се првите искуства. Ти ме праша за првите искуства. И ова е правено на неделна база, чисто од демек ќе Кој помогне идете? од инфламација, Да, од така е. тренингот, после се зачитав и толку и не помагало. Ама помага у еден фактор, јас што го викам, прај го затоа што не ќеш да го правиш. Мене кога доаѓаа да ми критикуваат, ама тоа што ефект има, абе не ќем да го правам. Видео Гогин со Хюберман епизодата за делото од Добро мозокот. утро. Добро утро дека не видов. Што е Цел тоа? стади направен веќе. Како не, Саши, за тоа да збориме? Еве објасни го тоа на кратко, да што го спомнам. Ти го гледаше тоа? Не. Девид Гогинс, го знаеш? Добра. Гостин на Ендрю Хюберман. Хюберман е еден од моите омилени подкастери. А Хюберман го знаеш? Да, го знам покрај Жарко нормално. Го вика и нормално трае тоа 3 сата, Девид Гогинс, да не отвори уста, одма се Motherfucker. мотивира. Што да правам? Кај да трчам сега? Ама чек доглед. Отвори ли тој уста Девид Гогинс, ја се потам и ајде кога да правам нешто. И нема везе, Хюберман свежо информиран од резултати од истражувања на некоја си негова колешка таму на Стенфорд Менфорд, дека го нашле местото во мозокот каде што се наоѓа волјата. Од каде потекнува волјата. И како се развивала или што е спротивно од развивање, Тоа не паѓа се. местото, Или расте, буквално или пак- област, парче во мозокот што кога некој правел редовно работи што не ќе да ги прави, ја тренира волјата. Браво. И го тренира тоа место во Тоа со мозочето. факти и докази расте тоа. Докажено ова у ресерч. Топ. И Хюберман кога го прочитал едва и чекал да му го каже на Девид Гогинс. И го чекал неколку месеци да му го открие на него. И Гогинс прв пат го дознава ова. Значи, научник за ова искача со истражување и дека е најдено местото у мозочето што расте, физички расте. Пресрекни сме ние. Физички се зголемува местото во мозокот што е заслужно за волја. Арно ама. И се намалува и Намалува. опаѓа ако не го тренираш. Тренираш. Ама ако стане големо и не останува за секојаш.
Може да се намали Да. да стане многу. И Ама ако продолжиле. престанеш. Ако престанеш. Да, и продолжиле и во истражувањаво биле атлети, успешни луѓе, бизнисмени од широк спектар на функции луѓе. Баш ладниве тушеви Колпланч ги спомнаа како една Да, од тие. како една од стварите што и вика може би е ладен туш, може би е станување са бајле да трчаш кога не ти се трча. Вика единствен фактор за село во ова е да правиш нешто што не икеш да го правиш. А знаеш дека треба да го направиш. Односно дисциплина. Добро. Само тоа е тренинг за волјата. Не икеш да го правиш и го правиш. А работите, например, што не ќеш да ги правиш и ти стануваат омилени? Тогаш не расте. Па сега, Сега мене многу брзо ми стануваат. тука ја ви кажав на почеток дека имам адвокат на ѓаволот, Аха. концепт за дискусија. Го рипнавме моментот. Почетокот на крајот. Ќе се Ајде, ќе се вратиме на тој момент. Океј. И на крај Хјуберман го завршува целово излагање со до толку што вика, е ова докажано и игра улога, што се верува, тоа местенцето у мозокот, дека е и за волјата за живот. И го завршува тоа Хјуберман. Жарете тоа И важата. Девид Гогинс останува без зборови. А Девид Гогинс е фабрика за рентање. Ме најши цел И чеч. Гогинс му вика, не, што му кажа Гогинс као, Океј, мафа. као Тоа да ти виш. фала што му дал зборови Scientific за тоа што он го Госек, да. збори цел живот. А не знае дека А не, дека постои. да он го кажува, да бе луѓе, ова така функционира. Научно го докажа. Ама Хјуберман му вика, е ова Гогин што го бае 20 Мора години, објавно. научно го докажавме. Научно докажа. И единствениот Ти си ги фактор е, правил зашо не си сакал сега со... да, од таму беше муабетов. И кога идем изборат луѓе, ама зашо ти помага тоа? Абе, не ќе да го правам. И штом не ќе да го правам, значи се фаќам себе си дека сум лузер, и еве нешто ме поразило. Па нема бе да ме порази, ќе оправам. Не ме интересира дали... Ама после тренингот лактатите ќе ги нешто... Не ќе да го правам. И за тоа го правев. И ја тоа си го имам правено и зацртано пред 20 години. И после утренажен процес, точно не знам да ти кажам кога сум си решил покрај милионите други ствари што ги правам ко ритуали, да воведам и ладен туш. Изгледа па некој ваков муабет бил, сум се фатил себе си, Да, не ми се прави. Епа ќе го правиш. ми текна лето, многу жешко. Доаѓам од тренинг и осеќам потреба core temperature да намалам. Оти често ти кога си доаѓаш од тренинг со температура си доаѓаш. Посебно тренинг што бил усред лето 40 степена, точак Као 4 шлак сата или лонг ран на кеј 20 км, ти си доаѓаш со температура. И морам да си ја намалам температура, ја имам симптоми на треска. Вчера имав јас тоа, иначе само ти кажам. После тренингот. И летни тренинзи често дома после туширање да се замиеш ми доаѓало природно, многу сакам да се оладам. Чисто за да се оладам, бум на најладно Тебе само ти дошло. и држи и уживаш вака од ладно. Ама уживаш. Зашто? Затоа што кога дојде есента, од истиот тренинг си доаѓам ја дома, Со жешка вода. топличко си се туширам. Ајде бе, Бара душичето. ајде бе. А ја Зашто? зима, добро. Зашто не се тушираш сега ладно? Е така сам се фатив. А види го пуси. Надвор 45 степен, ај со ладни тушеви. Ќе продам. А сега зимата, кај ти е ладниот туш? Двај чекам на топличко, знаеш, си трчал со шушкавец, капа, ракавици, смрзнале прсти, доаѓаш дома, не си ги осеќаш, топличко, пуси, така ли? Са. И така сам се фатив и па од иста побуда. Се фатив дека не ќам да го правам. Значи така И ги. тоа беше еден од периодите кога долги месеци утрински ритуал ми беше така се будев. Тија кога се будам со ладна вода се плескам и така кога се расонувам прво нешто нормално. станувам и ладна вода. Сега наместо тоа тушот и тоа да е првото ладно. Бам, првото ладно. Одма, без припрема. Не. Ама нема после припрема? Не, Јас сега више дојдов. Ја така си го направив за да ми стане утрински ритуал.
наместо ладната на чешма, ја го ставам и тоа не е... А ти избориш директно за секој ден не приш нога рака тоа ништо. Не. Ама и не само тоа, знам А и дека главата неколку ти? секунди не е ладна водата. Ау. Не, ја го местам тушат и пуштам да тече на празно. А ја пушташ на празно. Зашто се залаже само? И ќе го наприцак. Не бе, Ја сега ќе севките ви се кажам други, како. затоплено е. Да, И да, ќе ми иде од дое ладно. после тебе. Не иде од мала. Не, ја пуштам на празно. Да дое ладното, А, ти гасам, и влага. соблакам, влагам, со фаца се местам Со фаца, и да. тука ми е ручката, тука ми е тушат и само пуштање. Најладното. Прво да... И тоа ми е на глава и после само да тргам главата за да можам да дишам и после со дишењето се смирува се. Ја тоа го правев со месеци и после не знам, нешто друго сум почнал да Тоа правам. само И те прашам пред како спомна пред да Сега не. Зашо престана? Зашо? Затоа што ми станало изгледа Арно да сега више преубо. Сега не е нешто Поише што време. не ќе много правам. Ама поише време превози. Подлого да Знам, трае? Да, знам. Не само тоа. Ама ја нон чувство. правам нешто бе човек. Јас Ама не... бурево кога ќе го направите, нема да Тоа ми е наредно. Нема да тоа ми е сакате да се наредно. откажете. Тоа ми е наредно, да. Тоа сите збора дека. Ама што нема што да чекаме. Ете го сега моментот. Ти веќе уживаш у процесот. Да. Веќе го нема моментот, не ќе многу правам ова, па затоа го правам. А не ме интересира, ќе најдеме друго за тоа. За мозочето. Ова е предобро. Има тренизи да сега да не ги забушаваме. Да. Какви тренизи за бушавање, тоа нема опција таква. Наредно би ти било да ја циркулираш, да мрдаш. Да мрдаш ти внатре. Ти Тоа сега мрдај. ќе кажеш. Тоа ќе каже. Сега чекав да заврши Ајде, ти пожаре, ајде. да си дое бурето, мрдањето. Мрткањето. Ај чекај прво од почеток да те вратиме. Ајде од почеток. Мрткањето е Прв пат го пуниш еве и прв пат го пунам и радости. Сите се на тераса, се снима, се прави. Лука сакам и јас. Се брцна, не цел. Нозете е, мајка му. не држи, сакам да. више. Ама ќе биде. И напуни со ладна вода, грш нормално. Директно од дворшо ми е водата, Добро. чешмата си ја пуштам и си тече. Ама уште не беше ладно надвор тој период. Абе не беше ладно, ама водата у сопиште е ладна. Ладна е. 12. Лет не додаде, така Не, никогаш. лед не. Добро, сега више не ти ни треба. Ладна беше, после почна да замрзнува. Не дојдеме и до додадов. тоа. Да. Не знам, преубаво ми беше мене. Од сам старт. Немав момент на Тресење Неудобност. нешто не, тоа никогаш. мереше колку време? Сега ќе ти кажам, по 5 ги терав цело време на почеток, од прв пат по 5 5 минути? Да. По 5 минути си легнувам позади си уживам, на преубаво ми. Се гасам скрос. И сега до тука си, Да. лежиш, Не мрдаш. ладно е Ладно. наеднаш и се адаптираш и више не ти е ладно. Мене не ми е ладно. 1 до 2, максимум 3 дишења имам. И да го смирам, да го исконтролирам со испуштање и после тоа ете и видеото од Сабајли и другите, баш ми е она смеа убаво, преубаво ми. Ама ако мрднеш, Сабајле мрдав, зашто Ели ме прашуваше колку ми би бил пулсот додека сум обурен, никош не ми текнало да проверам. И Сабајле мрдав, не ми беше толку неудобно како првиот пат кога ти кажав. Кога мрдав, влез. кога ми беше значи се сватив дека ако мрднам, тоа е друго е. Боже Господе, она ти таласа водата те допира на место и не знам, чудно е малце. Баш кога влагам гол цело време, освен денес, не знам што ќе се дези со видеото. Пошто мрзам кога искочам сега, тоа ми се лепат купачи ово онака. Нич не го сакам тој момент. И ако у ладна вода седиш, тоа ми е непријатно. И искачаш прв пат и што осеќаш? За разлика од тушевите, сега компарација. нема компарација. Неспоредливо? Не. Јас веќе со ладни тушеви не се бањам. Джабе ти е. Зашо не ми е прво ми е непријатно, пошто нели се тушираш Да. и ако ти прсне не дека што не си прснал ти се подзасушило, ти прави нели она непријатното, па вака брзаш цел си правиш чуда Ама глупости. тоа треба да го гониш бе човек. Тоа треба да го гониш непријатното. Ама не, веќе тоа беше на почетоците, не дека после Океј. би било уште непријатно, ама пак не си цел ладно. Не никога. Бара многу, ја ти Ама не- кажав, тоа со тушот е потешко. Ама не, Бара... ама не бе томе, не само многу. Никога што тушот не може да се вцрвениш, освен ако не го насочиш само. Не може Јас да тука сум ама можеш, само можеш. дека ти е тука насочен. Да, па. Е па да, бе, и после го ставиш на другите па на смери. другата, на Да, тоа е разлика. Ти Позади. праша разлика. Разликата е тоа кој искача жар. цела подобра. Да, ти си од Жар. глава до пети си, болка, не те бара. за болка. Неќам да
ме сватат погрешно, не е таа болка. Кочит измал. Тоа е неверојатно нешто. Много јако. Сакам пак да влезам у истиот момент. Значи влагам сабајле дома, одма пак сакам да влезам. Малце чудничко ми е мене. Не, ја не ти кажав мајка ми, не слушала нас, не знам од која епизода. Добро бе, Томи, што бе толку со тоа ладња туш? И ја исто бе, мамо, цел живот, пробај, што ти кажам, викам. Да, бе, да. И објаснив првиот пат вака ќе ти биде постепено ово оно, абе немаше недела дена. Браво. Томи, нормално ли е? Двај чекам веќе? сабајле. Нормално ли е? Викам, па тоа е. Но да, нормално. Имаш тука допамини, фучат, Учат бе како не. рипнала и кафе од сабајле, и она си тера, сега не може без. Не, и јас скроз го знам тоа. Јас за тоа више ми е кога влегов планч у планински бунар. Планински бунар, значи исто 5-6 степена. Јако Кристи, ја бев живи радости дека леле најдов планч да правам. Првото дишење и после уживанци. Да. И после си дрема. Само тој првиот што мене ми е Јас ти реков мене како туш ми е потешко, мене планч ми е пичкин дим човек. Мене ми е логистика само да идам на најдам купам да наместам и Абе еднаш го местиш и толку си. и редот у животот да си го направам за Сабајле. да имам консистентност. Премногу патувам сега. Стануваш од спиење. Значи, нема, станувам од спиење, тоа ми е најхит се усвари, пошто ти го ќе влезеш до тушот, нели ти можеш да почнеш да миеш заби или да ги миеш заби да се тушираш се. Не. Ова станувам. Ја зијам бањарката, нема лице. Солзите од спиење нешто ти се што да тера да ги избришеш. Тие си стојат, ни заби ни ништо. Право на тераса. Првиот пат сега кога се повратив, нели, нови години јадење, пиење, не спиење, неколку дена не правев. Пошто сега кога има такви моменти, Имаше нова не правам. возбуда, ама кога се врати. Па слушај се. Ама слушај камбекот. Слушај, се враќам точно како да сме биле договорени со времето. Значи -4, корне дува, тогаш е смрзнатото. -4, корне дува. Намерно стојам гол, без бањарка, малце на ветро да видам да се запознаеме со Како ќе се понаша? моментов, влагам. Тогаш имаше непријатен момент малце. Пошто прв пат влегов во толку ладно, пошто беше замрзната и прв пат влегуваме се во замрзната. Прво имаше со снег имаше момент. Ај надвор ладно. Снег навеано е на тераса. Да. Горе на бурето си има Да. снег, све си има снегче. Леле. И тоа се што си има снег е окей. Ама водата толку ладна и замрзната, не сум влегол до сега. Значи сум влегол у вода ладна. Сега криво ми уште немам купено да мерам, да видам колку е, ама чим кршиш мраз, значи не поладно не може да биде. Горе е минус и доле е 1-2 нешто Да. така. И влегувам, И колку седиш сега? 5 седев тогаш, првиот пат. Ти ми рече, нема потреба повеќе од 3, ова викам, добро, ќе слушаме тренерот, нема повеќе од 3, се го враќам 5 фиксно да си го враќам. Многу ми убаво, човече, зашо да седам 3? Многу ми убаво. Тоа пецкањето од студот, тоа ме билда. Јао. Ама не можам да ти објаснам колку е убаво. Ама тоа од после пецкај. И внатре дуре ме фаќа мене. И внатре дуре ми доаѓа. Чудно некој вака како како да ме има. како да те штипка некој. Да. Ама- У планџот го осетив и ја тоа, тушко нема тоа. Абе каков туш, не Туш го нема боцкањето. Бе нема жаре. Ова е интензивно ладно цело време. Знаеш какво? Дека исто ти е од прстата мало до горе. Стега вака кожата и вака многу јако. Ама пази го сетингот јака што го правев. Викендица на планина усред шума, бунар со планинска вода. Јако тебе исто. Ја го знам тоа место, ама немаше вода. На тоа место немаше. И ја идам така еднаш у месецот ќе отидам у викендица. Не е мое место ова. Као заедничко бунарче е за тие неколку куки тука. Аха. И не беше функционално и го имав забораено и онакво е со лисија, со гранки, шахта одгоре стаено, стара некоја железна и немав ни проверено и не знам што ми текна. Сам бев отиден на викендица, идам проверувам се напунило со вода. А знам каде се потоците на планинава и некој од негде црево има донесено со планински поток го пуни бунарот.
Леле, утре са бајле, абе, едвај чекав, човече, едвај чекав да си легнам, да станам, са бајле, уседум, со се пижамите, бањарката до мене, само пижамите со блакање, тука пап тргаш тоа, и са сетингот беше, дрвја огромни тука, борови огромни, лисија испопаѓано, нешто есенско беше, се ова есента беше, гранки ово оно, стара шахта, онаква зараѓана железна, ја тргаш на страна, паѓа нешто прашинка у неа, допирам и знам, ова е ладно, ова е вевчани ладно. А планџови неам праено. ладно. Ама јас сум возбуден, ја го немам ефектот на леле не икем да го правам. Ја едва и чекам. И влагаш само првиот шок, го очекувам, го знам, убав ми е и после. И што ти се дешава после, кажи си го процес. Многу е интересно сега на Он има тоа. многу интересен процес. Ајде. Ја од се у животов си правам ритуали. Мора да ми биде така. Браво, така треба. Филмски да ми биде се. И затоа многу брзо ги уживам и се плашам дека ова мозочево ќе нема ми раст. Ќе си најдеш, ти убаво кажа, ќе си најдеш Ќе нешто. знаем друго. Ништо и уште си постои моментот например еден ноќеска пак, заврна снег. не бе, тоа не. Например, уште постои моментот еве например ноќеска пак нешто се разбудив, не ми се спиеше. Знам зашо, превозбуден дека ќе си снимаме пак. 100%. И ја настануваш, шо е, викам нешто не ми се спие. И сум презаспал, викам сега, ете го, ѓаволчето доаѓа, ми вика нешто дека не дека ја не сакам да влезам, знам дека ќе ми е приубаво. Ама ете, нешто има што не можам да објаснам, као што треба да го надминам некој чекор. Така, па добро. Гласчето. Многу е мало и кратко тоа. И она ми вика, не, вика, знаеш денеска дека ќе снимате, и сега убаво ти е. Не бе, викам, тоа дека да ме одбие. Чајчето се спрема, топло. Капчета си влагам, фиксно утринска програма се пушта, знам дека има македонски народни приказни, преобожавам да си ги гледам, си седно, чајчето, цигарчето, капчето не го вадам и уживанција. Че после го правиш ова? После, Аха. да бе, одам прво си ја завршувам домашната работа. И искачајки, си ваѓам натре и све си ја наместено кој што треба. И цело време викам, човече, многу убаво викам, дај викам, пробај. Добро ми е вака, ми вика, ете намали по 38 на 36 сум дојана. Леле. А ја Сите ги убедувам, човече, не знам зашо, дај да се удружиме нешто. Пирузе не викаше дојдеме кај него. Ау, јас. Гледаш ли шо прави? Не викаше. Да, не викаше се у јануар додиме, ама што попрво? Ја планирам тренинг кемп да правам кај него. Да, ќе правим. Ја ќе му, ако да му се најавиме недела дена, Ако гледаш, Што да му се девуваме, не чека одма. не чека, не вика. знам оно што тогаш ме викаше. Сака да дојде он книгата, ако ќе оваква, да ни дај на Ако, нас прво урнеци Ако, и да дојде тука и ќе договориме меѓу време да. таков. Него ти што прашаш цело време, да пробам да доловам што осеќаш од после. Значи се зацрвенуваш цел и имаш некоја утрпнатост, Добро. малце ти Тоа е зборот. утрпнато. И сета теорија што си ја читал, дека површинската циркулација ќе се зголеми од после, џабе го читаш ако не знаеш што значи тоа, па тоа го осеќаш сега, ама има разлика кога го осеќаш Цел. локално од тушот, ама разликата со планџот е некако како по Од внатре, општо е вака секаде. некаш си држал поише. Секаде е вака зрачење некое, зрачење. Буквално ја осеќаш теоријата, циркулацијата, метаболизмот, допаминот, како доаѓа, како ќе те носи сега, вака си со очите. Ја знаеш кај го остив тоа на Тара, кога ги њурнавме од ова. Како викавме, се сеќаваш? Кога требаше да влезе прв пат така цел. Викам да се прекачиме, кој прекачува мора да њурнеме. Како викам да њурнеме, ќе се прекачиме, не ќе њурнеме. И тоа доле вака го баре. Ушукал доле темно, не гледаш ништо. да. Од тоа вака. Он прв пат влезе цел. Вака очите. Уау! Се разига. 3 пати се сеќаваш. Абе како не И се горе сеќавам, по планината. тоа туше толку направи јако да. Ја на почеток си имав Кога е изненадено. најакото нешто што се десило. Сам себе вака се погледнам, знаеш, тука купатило се маткаш и Да бе. сам се гледам, што ми е со очи бе?
Вака отворен. И пробувам нешто мижам, чекај, не сум обично вака, не бе, вака стојат, вака. Го има тој ефект. Е, томе што ти викате, вака, например, предпоследниот седе вака. И овој дел ми беше вода, а од другиот дел не. Значи само овој дел ми бил. Значи овдека не знаеш, имаше борба од овој дел на раката со другите делови што не бил вода. Ама кажи, има разлика. Како не? Полесно е. Ако си ги извадам дланките. Да. Полесно е. Стаеш внатре, нов друг левел. Да, бе. Ти можеш и вака да седиш. Не беш. Како ќе ти дое? Абе до овде. Не. Ама ти како и да ја обуре до толку мораш да седнеш да доеш до тука. Да нема. Ама рацете, ако си ги ставиш Ама рацете зависи. горе, Како Зашто да ги- е полесно од колку рацете Да внатре. се концентрирам, некојаш така ми доаѓа. Ама ти не знам на Хюберман кој е, ако го немаш сето ова, што е најблиско нешто што можеш да го направиш? Кој? Што? Дланките Да. и овие вени тука. На најладна лед. чешма или ако имаш лед, За рекавери нели беа нешто? да, си се прегреал од тренинг, Да, ги става. доволно е овој дел, тие што не слушате, дланки и вените, артериите што се тука одма над дланките. Да, веќе зглобот. Зашто? Од они ќе се ладат тука и ќе циркулираат навака оладени. И ти можеш да намалиш кор температура само тоа. преку ладење на дланките. И тоа го мерат и Хюберман и сега има и продукти, можеш да купиш. Ајде. Има големи ракавици волкави и ги има у теретани. Браво. И тоа е мерено исто. За рекавери нешто беше. 5 серии по 50, прај ги. Нешто, згибови. Праиш, и ти мерат, окей, ај дој сега утре, сега измеѓу серии ќе брцаш раце Удлавно. 1 минута у ракавициве што ладат. Каде бољи резултати? Браво. Да, видов Од серија у серија. Чи ти на крај и тоа можеш да го направиш. За не вако. На ладно, тука на вените, него ти си наред. Твоето искуство. Јас со влагање освен на Тара у 2014 у Спартанац кога бевме у Белград имаше базен тоа хотелчето, ама беше некој септември, октомври, така нешто беше такмичењето. А Србија како Србија ладна. Ладна. 10 степени 12 било надвор, ама базенот си стеди. И ние после прв ден такмичење влагавме 40 минути. И до овде. И седиш. И сега ти кога си внатре више, ништо не ти е лошо. Да. И ја таму знам дека уствари, што Тара ние идевме, мрдавме цело време беше ладно. А овде вака ги пушти враците само. А мрднеш со ногата, целото тело више ти даја ладно. А тоа е рандом без базен. И кој излегавме, сега тогаш не беше ни актуелно кол планш, мол планш, исто и ние кој ти на Вевчани што си правил од ради таа работа. Да, А со тушевите, корона имав јас, болен бев. 2 дена, 20 требаше дома да седам. И 9 и 10 ден досадно и чепкаш на интернет, гледаш и кај Джо Роган Вим Хоф цела епизод изгледав. Дали со тебе зборев или не тогаш за оваква? Не се сеќавам. 2021 2020 октомври беше ова, не сум збореле. Земав да истражувам апликација на YouTube клипови. И сега ова ми беше битно за луѓе што спрашуваат, сакаат да почнат, да го објасниме процесот на отпочнување со ладни тушеви. Ова што го прави Кристијан е next level више. И тоа е мојот следен чекор, нели, New Year's Resolutionот ми беше да почнам Да. со ладните тушеви. Да. И немам сгрешено до сега, иначе сите денови од први навака. И гледам, апликација има човекот, што вика он многу убава user friendly, све тоа бесплатна. И сега е бесплатна само после некој време ти барат пари. Да, не сум ја отворил. И Јас си запишав и у календар порано таму, нели си имаш и календар? да, многу убава што. Колку секунди тоа, колку тоа, предобра. И гледам ладни тушеви, викам ајде нешто за имунитетов да направам, разбираш. Го гледам, ова е антидепресија, ова приказано на Вимхов. Ајде ќе пробам. И нели прв пат кога ќе кликнете на апликацијата WHM, така е апликацијата, Добро. Wim Hof метод. И има како едно, како се вика, шестоаголник. Како Кликаш- саќе од пчеливе, да. Кликаш на него, има каунтдаун. Дали сакаш 300 секунди, 240, друго, 5, 4, 3 минути. За да ти даде тебе припрема, односно се избањаш ти целиот, и откако ќе истече каунтдаунот, првото е 15 секунди. За да отпочнеш, тоа е процесот. Ја го истерав целиот прогрес 5 пати неделно тој.
И има наредна недела 30 секунди, понаредна е 40, Прогреси, да. прогреси, те води целиот време, многу убава апликацијата. Кој сака да прави ги се симнет. Има на самата апликација видео од 9 минути како да отпушиш ладен туш. На млака вода поднослива, ставаш на ногата и ја трљаш бутот, трљаш за една ложа, трљаш доле цеваница, лист, друга. Рака, ја вака со туша директно на праев и стварно заграва не осекаш исто тука. И ќе дое моментот за тука, со млаката е лесно и вака трљаш само. Исто позади, јебе ќе подржиш малце, си ја миеш главата и Вимхо вика немојте со ладна вода да ме главата да миете. Да. За овако. И јас со млака се пројам, затварам чешмата. Се сапонирам цел, шампон мампон, истата температура, се мијам целиот Да. и починам секогаш порано, почнав од доле за да се навикнеш. Ќе намериш на средно. Па малку е поладна, па поднослива, па тука е позаебано. И многу е битна, дишеш. Да. И више се осеќа. Па гледа грбот, кичмата позади. И кој ќе тоа каунтдаун да има пип, пип, фукаш на ладна, на највише да вртиш. И 15 секунди треба да издржиш. Да. Каде? Кај сакаш? Почнуваш од нозе и 3 секунди. Нозете 1, 2, 3, другата нога. А така. Раката 1, 2, Аха. 3, другата и 2 секунди тука еднаме, готово 15 секунди, Јас. напри ладен туш. Да. Се важи готово. Браво. Запиша на штиклата. Утре пак уживај. Тоа е многу битно. Штикла мора. Само да ти се замрзнува. Не си го прави, не си. Не, ја ова не Како заврши? Шоке ми апликација. Многу Не. Самата апликација замрзнува првиот ден и тој ти е исполнет. Како си го направи ладниот туш. Втор ден Јако. со кулдаун, со каунтдаун. Иста шема, така да кој сака да проба, на овој начин ќе ја прави. Ја порано За- правев, Лево стапало, лево стапало, лева рака. Почни од А нога, ја лева па нога, десна рамо, нога. па грб. Или така, како иде доја, јас ги правам така, па што го држам Да. у десна. Значи лево стапало, лева дланка. Десно стапало, десна дланка, препона, мишка, гради, газ и толку. грб, да. И мене најголема мака ми беше тука кога треба. Ана, пробував од на Слави. први бев у Турција. тоа- на жена ми братучетка со Шоне е земена што беше на подкастот, не беше. И кај нив седеме, ја викам луѓе, први е јас 11 вечер дојде. Викам јас ладен туш треба да направам. Ај бе брат, не си нормално, Скопје ќе доеш ово, она. Не, Па што викам, си чекал бе до 11? Тоа са бајле се отиде прави. денот, шетање на ово, она сме се вратили доеш. И сме се сместиле, се избањале сега жени ово, она и сега наш ред дошол. Тоа е како со ладен. Ќе го правиш? Ја не можам тоа, јас со топла вода се бањам, ја не. Викам, ќе направам, ќе ти кажам. Јас сега не ми се прави. А Навикнат на убаво. навикнат на Што лошо. сакам да се вратам у тоа време. И истиот процес, со малце. Значи го памтиш од Вим Хоф и така си го направи Исто, сега да, првиот истиот пат. прогрес. Аха. И нешко кој ми беше тешко. На први. Знаеш како ми се фалеше? Како бурето. Таму ми пишуваше. 50 минути дошол се. И право на наху. Не може да се смирам. Нема, диши. Леле, јако ми фали. О, пап. Бидна, готово, еден од ден, хајто пичко ма. Чувствував како ја да се уфрал. И искача, каде ско направи, а? И ја дигам мејцата. Фати градите да видиш, вика. Фаќа, ладно. Викам, ладно. Ти не си нормален. Се јас ќе направам, мора да направам. Како го правиш? Кажи ми го просто. Вака ќе направиш, така ќе направиш. Шо не? Да, ногата О, лева, јако. ногата десна. Абе брат, не можам јас со жешка се бајам. Абе нема, не можам, му викам. Кажи ми како го правиш, жити си. И ја пак му објаснам. Ово правиш она. Речи му дојди да те бањам. Соплакај се тука. Ајде, скиде качи. И искача после тоа деца. Дај гради да пипнам. Не напред, дечко, си искача. Вика, не требаше ова. Утре дента јас идам у веце, више не најавувам. Човек, како заспа после бе, тоа 11, ја возбуден уште 3 сата ќе седиш. Преубаво дека ми се загреваше полека, 15 секунди само. Не Многу знам. беше тешко. Да. Идам втори први. Влагам, више не најавувам. Се бајам, се сладно, полесно, многу поподносливо од први. То одма. 50% поподносливо. Одма, да. Зашто си имаш искуство. Више готово, прагот помина тоа пречката. И се облакам пижами, све, искачам од веце и така ме гледа. Сакаш да пипнеш мојкам? Дај. Еј дај. Туј да. Сега ќе го направам.
И он од втори почна. Браво. И искача и викам, И него полесно. сакаш да пипнеш? И тера? Дај му викам. Браво. И тера, Али тера. Браво. тера, Браво. нема да станат и ја Браво, Шоне. се вративме у Скопје и му викам, дечко, 8 од 8 сум. Јас сум 7 од 8, колку ми е криво тој први што нема направи. Само на први нема направен. Ако бе добре ше. И сега цело време ги правиме, ми праќаат цело време, си праќаме нели ја направив ова направив. И ми вика, знаеш што се деши вчера? Шо? Ми искача жена ми вика од патуш. Пипли му. Не. Стана. И ја направив му вика, сега не знам дали продужила. Ај, браво. Ала тргнува возот. Ето ти. Ја не Така да, разбирам, сите вие што сакат да пробате, ово е процесот и што не е некој што значи мрази ладно. Ја не знам човек што сака реално. Ама Да. Да, он реално. се бања со жешка вода, вика, он ми објасни, вика, не можам вика да го правам, вика, со мега жешка вода се бања, вика, не знам како да ти објаснам. Тоа пич него. Кон човек, јас сум спротивно, вика, премногу со топла се бањам, како ќе го изведам ово? И ајде, вика, малце по малце ова, и го фати и он, жена му направи Ивана, Јако. али многу јако, сакаш да пипнеш? Као доказ, Тоа е допри многу ги јако. граите. Абе, кифла, брат, цел живот е на планина. Кифла. Добро. Скијање, знаеш. Професионален инструктор скијање се. Са бајле го гледа клипов и ми пишува. Вика, брат, милион да ми дадат, вика, шанси нема. Ти дај еден денар да ти дадат. Цел живот е на планина. Преска ми пишува, вика, минус 18 е, вика, денеска. Вика, милион да ми дадат, нема шанси. Ја не ги разбирам, бе. Зашо не пробуваат луѓе? И па еве, затоа го правиме. Нас ова, не е. ни било пријатно. Зашо не Сме, пробуваат? сме пробале нешто Да што ги сме... подсетиме. Прво има физиолошки бенефити. Да, ајде сега и Циркулација, теоретски кажи. Циркулација, горење масти, после имаш Допамините. хормонални 200%. бенефити. Лачење на допамин, допамин што трае скоро цел ден. Другите психолошки моменти, а тоа е мини победа. Го почнуваш денот со победа, со успех. Делот со мозочето. Телот со мозочево е Шлак. шлагот, црешата одгоре на шлагот. Ама и таа се врзува со овој претходниот со победата. Дека ти си се победил себе си, ти си направил нешто што е некомотно, што не кеш да го правиш, што е необично. Што и да се случи понатака у денот, допамин на страна, циркулација на страна, ако ништо друго, бар тој ден кој ќе заврши, ќе можеш да кажеш, па сабајле си стуширав со ладнава. Тапа на работа, не стигнав тренинг да направам, јадев гомна, си спокарав со оние, ама сабајле си избањав со ладно. Ти што направи? Ја исто ко тебе Ама не ништо направив ладно. и ни тоа ништо. Па ако ќе ти текне дека повеќето луѓе се така, 99. така си го терат по инерција, и тапа на работа, и тапа јадел, и не стигна тренинг да направи, и си спокара дома, и со војне, И кафана избега, ја. Ама за се има изговори тој што така прави. За се има и тоа, па ти за тоа направи го, за да не си тој. Буквално. За да имаш оправдание утре, кој ќе го псуеш тој, и сам себе си да се соочиш, што го псувам кој исти курко него сум. Да, бе. Истиот шупак сум ја. Па ако се избањаш са бајле, бар тоа не си. Истиот чук. Ако више треба да листаме бенефити, мене тие ми се бенефитите. И искрено ја А ова било следното ниво. кога убедувам луѓе, ја не се замарам со бенефити. Мене буквално ми е Престана више. Порано ги напињав многу. човек, ти кажи ми зошто не кеш, па не, за тоа треба. Заради $1,000,000. За тоа што си пуст. Ама за тоа прави тешки работи, па ти 80% од луѓето не знаат дека тоа треба да се прави. Тоа е Колку next level. 80. 29. Кој 80, дали Добре, си од нормален? окружувањето. Ти сега. познаваш 100 луѓе, познаваш. Да. Колку од нив го прават ова? Јас не познавам Еден у 100 има. нашава дружба и останативе што го прават. Не познам ја ни еден што се бања со ладна вода. Тоа е. Наискрено. Па значи не е 80, Имам неколку што имаат 99. пробано, имам што немаат пробано, ама у стартот нема шанси, тука завршува се. Се нема продужено, се нема истраено. Абе пробано само, не почнато, пробано и толку. Да, браво. Мене тоа ме нервира, што не ни пробува. Да, ама не ќе Не да ни насочуваме на пробува, така бе. темава. Зашто не пробаш бе човече? Зашто ме потпрашуваш ако не ćeš да пробаш? Да. Абе човек пробај. Што сака да ги убедиш? Ништо да. Да им продадеш дека треба да го Ама прават. не може Не да бе, немам сила. некад за да ти прави контра.
Како да не, и ќе ми дое, ама ја прочитав тоа, не било добро за тоа и тоа, ме заболе бе човек. И ја прочитав дека е добро, и сега што правиме? Ама ја пробав, ти пробале, ти не ни пробаш, што правиме муабет? Он прочитал негде. Ова е докажано дека е добро. Мене муабетот ми е, џабе се расправаме, ја пробав. Да, Ти пробали? Да. Пробај па расправај Ти се. не можеш од проба да знаеш. Пробај па расправај се. На секој не му е пријатно што кажа през какој од вас дека не е убаво, од кој сака ладно. Ја не познавам некој. Ама ти види го човеков А ја што прави. знаеш, нели Девид Гогинс кога стана најмногу познат, кога живееше 30 дена со оној како си каже човекот, или не го знаеш што? Знам дека некому плати, ама не се сеќавам кој да живее 30 Каламаринес да живее со него. Да, значи он го Да го знае. будише Сабајле опет. Он го знае, значи човеков е Джеси Ајслер, предприемаче, има неколку бизниси, милионер, мултимилионер. со приватни авиони, Да, со да, секакви овоно, така малци Тој инфлуенсерски. нема нешто книга, нешто. И има и книги Living with пишувано. a Marine, нешто. Па тоа е. Тоа е тој. Тоа е тој. Како еден вака на книга со косица еден. Тој со косицата, да. Добро. Тоа е. Само не знае дека Гогинс живеел со тој баш. Да, бе, да. Има и се бавта, трча ултрамаратони, знаеш, верува у мисогито, управење тешки работи, си прави секоја година план кон нас. браво. Знаеш, мисоги што ќе правиме овоно. И од ултра трки си го запознава Гогинс, Navy Seal бил, па сега трча 300 км, бла бла, и го бара затоа што е си барал сам предизвик. Вика се најдов премногу во рутина, се ми беше се исто, ми требаше предизвик, и го поканува да живее со него, Дейвид Гогинс, кој што никој не го знае тогаш. Освен тие тоа комјунити што трчаат ултрамаратони. Ултра, да. Ти ја знаеш причава? Малце. И го вика кај За себе живењето знам. Ама одамна. 30 дена. И овој Гогинс му рекол, дали знаеш на што се нафаќаш? Не. Овој му ка не. И му објаснува, ама западнат сум премногу и у се матрицата. исто, ми треба нешто да ме пробуди. Така ли така? Добро. Буде јутри Сабајле. Му звони. И му звони утре дента со едно ранче, еве го Гогинс, дојде да живее со тебе. И ја го примам, окей. Имаш ли pull-up бар? Вратило. Колку можеш да направиш? Па, 3, 4, 7 да умрам. Окей, 100. Не си одиме дури не направиш 100. Така почнува неговото познанство со Дейвид Гогинс. Тоа е прво. Не, ништо. И него не му било план да прави книга од ова. Овој што се сили, вас убавија со мене, дека ми салатни или не се. Да, лесно ви е на вас. Сега ги видите, не треба да му раскажам. И сега на човеков, Джеси, не му било у план книга да пишува од целово искуство, ама откако завршува се, поминуваат години, и му текнува како идеја, го прашувале луѓе по подкасти, многу е интересно ова, и така му дошла идејата книга. Ја за сето ова знам од неговата книга. Му се јавува на Гогинс, може ли да пишувам книга за ова? И Гогинс му вика, прави што сакаш. Јас сум тој. Прави што сакаш, ама знаеш што, прави што сакаш, не ме интересира. Океј, у реду. Имиња нешто оно, да, Дейвид Гогинс сум. Други имиња, не кажувај други имиња, таму Navy, Mavis, што ги знам. У тие 30 дена, човеков го носи, имале викендица, не знам каде горе, у кој стейт, зима, warningsи по радија, по телевизии, не искачајте, ќе има снежна олуја, драстично паѓање минус температури, замрзнало езеро, се. И што прави Дейвид Гогинс, ме буди у 3, усред warning на олујата, ајде 10 miles. Ја почињам да се не само ракавици. Шортс мајца, сред снежна олуја, ветрови, снегови, ледови, они трчаат, шортси мајца и ракавици, не знам колку miles. И овој си мисли, тоа е причата. Леле, кој ќе ги трча сега? Ништо, се фатив на орото, ќе го играм. Се прибираме дома, Згибај. Гогинс трча на кај езерото.
Зима камен и крши лед на езеро. Што правиш бе? Што правиш? Наредно после трчанкава е у езеро. Они се тресат од тренингот. Гогинс крши мраз у езеро и влага. Искача и му вика your turn. Пред да влезеш само, се дере на жена му. Донеси влечки и кебе, оти ќе му се залепат нозете од мразот и ќе има хипотермија. Жената, ово е милионер човекот. Нема потреба он со ова се занимава. Жена му и она е бизнисменка со не знам по многу милионерка и она по своји бизниси. И почиња се расправа со Дейвид Гогинс. Добро, здрав ли си ти, нормален? Што е бенефитот од овоа? Ке умреме ние тука? Зошто го правиме ова? И Дейвид Гогинс си вика затоа што машти тоа го одбра. И не објаснува. Тоа му бил одговорот. Нешто се машти се нафати на ова и сега има да го прави. Да не го ема мамица. Нема откажување. Кебето и влечките. И овој здравен, искршена дупката, влага, искача и хипотермија, цела вечер хипотермија. Тоа е. Жити све. Целава прича ми беше за одговорот на Дейвид Гогинс. Машти на ова се нафати. Нема друго зошто. Крај. Тоа е тоа. Нерешителни луѓе бе. Свака Крај. час. Ама зошто? Ама што е бенефитот? Ма не ми Што интересира. потрашуваш, што е бенефитот? Се Чим нафати цел на све да го ова. правиш? Крај. Баш кај сега е лесно, сек дека пишува за ова. И ти мислиш сега овој тоа го памти ко негативно искуство? Не бе. Тоа му е врв живота. Негативна книга напишал за тоа. Врв живота му е, бе. Мене тоа ми е поента да бе, кога мрчат луѓе, кога мрчат за тоа и мрчат, бе, де напрего бе, Да, врвно искуство ки ти биде бе, дури и да било најлошото, Ќе го памтиш. нешто, да. после 30 години ќе го раскажуваш како бе, најлошото нешто бе, се Збориме бе. имаш бе што да раскажеш бе. Да. Бар Како си се тоа бе. заебал. И целава моабет беше од нели што зборевме што не ќе ни да проба. Неќе да проба. Неќе да се тргне од Така што вестите у 4 сати ракија и салатичка. скроз верувам дека ќе си најдеш нешто ново кај да, Да. за да го имаш тоа мозочето да расте волјата. Ќе најдеме, ама мора да се собереме со бањањево поише, луѓе да си се дружиме. Идеме и кај Пирузе. Ама Ја ќе имам една Пирузе идеја, ама фиксно. не ќе да откриам. Приватно. Океј. Ајде. Него дали сме крај с епизода. Тоа е тоа. Пробајте на Океј. крајот на денот. Кристи, фала па. Фала ви на вас. Секат уживанција со тебе, цепај. Исто и со вас. Не знаев дека до толку го тераш. Не бе, лепота е тоа. Убај. Едва и чекам да чуем што е наредно нешто што ќе ти текне. Наредна глупост што ќе измислим. Нешто. Поздрав. Чао, чао. Чао.